Да ви честитам слободна, суверена и самостојна Македонија. Република Македонија денеска одбележува 31 година од успешно спроведениот референдум на кој македонските граѓани се изјаснија за самостојна и суверена држава. Со убедливо мнозинство над 95% од граѓаните што излегоа на референдумот на 8 септември 1991 година, позитивно одговорија на референдумското прашање: дали сте за самостојна Македонија со право да стапи во иден сојуз на суверени држави на Југославија? На референдумот му претходеше Декларација за независност, што првиот повеќепартиски македонски парламент ја усвои на 25 јануари 1991 година. Формално волјата на народот за самостојна држава беше потврдена со Декларацијата за прифаќање на референдумските резултати на 18 септември 1991 година во Собранието на Република Македонија. Следен важен чекор во зацврстувањето на државата беше усвојувањето на новиот устав на 17 ноември 1991. Меѓународно-правниот субјективитет на државата дефинитивно беше потврден на 8 април 1993 година, кога со акламација во Генералното собрание на Обединетите нации Македонија беше примена за 181-ва полноправна членка на Светската организација.